Загина 49 годишен кавадарчанец од како управувајќи трактор излета од коловозот. Несреќата се случи вчера попладне на локалниот пат Кавадарци, село Страгово, кај местото викано Ладно Долче. Од здобиените повреди возачот починал на местото на несреќата. Само 20 минути подоцна, три лица се здобија со телесни повреди во сообраќајна незгода која се случи на автопатот Стобина Готино. Автомобил Шкода Фаворит со неготински ознаки, движејќи се, удрил во автомобил Citroen C5 со француски национални ознаки, кој бил сопрен на крајната десна коловозна лента. Еден од повредените веќе е пуштен на домашно лекување, другиот со скршеница на колке задржан, а третиот поради сериозноста на повредите е пренесен во Скопје. Едниот се наоѓаше во потешка состојба, во состојба на травматски шок и со политравматизам, конкретно отворена фрактура на десен горен екстремитет, исто така отворени повеќе фрактури на десниот горен екстремитет. После итно згрижување, реанимативни постапки, пратене на со наше болничко возило и медицинска придружба на клиника за травматологија. Доцна синоќа на автопатот Велес градско се случи уште една сообраќајна несреќа. Мерцедес, управуван од 56 годишен германец, удри во гума со бандаж која се наоѓала на патот. Возачот изгубил контрола над возилото и удрил во металните огради кои ги двојат коловозните ленти, пошто се превртел на спротивната коловозна лента. Повредени и донесени 5 овие странски државјани, меѓутоа сите со лесни телесни повреди, краткотрајно задржани на нашето одделение. Направени сите необходни испитувања и предпладнево сите пуштени на домашна нега. Во трите случаи увид на местото извршија јавен обвинител и увидни полициски екипи. Еден ден предходно, во тешка сообраќајна незгода кај Демир Капија, животот го загуби 63 годишна србинка, а уште 4 лица беа повредени и хоспитализирани во ургентниот центар во Скопје.